Тања Кочовска на 40 години јубилеј од Макфест. Какво е чувството после толку години повторно да застанеш на оваа сцена? Исто како и пред толку години, да. Нема разлика? Па нема, се емоции работат повеќе, нели, кога ги видов и колегиве, сите остарени. Не за друго. Ама добро се држите сите. Сите, сите се. Со вокалов исто така, значи не е исто да пееш, на колку години уствари прв пат, колку години имаше кога настапи прв пат? 25. Е, не е мала разлика. 26. Ама добро те држи гласот. Држи, држи уште. Нели? Да, нели? Да, да, држи. Е, сега, кога ќе отпееш таков хит кој што со децении после тоа живее, не знам, мислиш дека е тоа некој врв кој што си го достигнала? Види, јас кога се случи ова, или реков, ќе се бавам со оваа професија, меѓутоа морам да одржувам, зашто е, но можеби полесно се качиш до врвот, ама да го одржуваш, тоа е многу тешко. Да. Бидејќи гинам за театар и многу повеќе сакам театар, така да се одлучив за тоа и едноставно прекинав. Нема потреба од мачење и седење на две столици. Да, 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 јасно. Твоите очи, сине, ја слушаш често вака по настапи? Не? Не, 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 не. Не, ќе слушнам на радио или нешто, за тоа мислиш? Да, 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 да. А, да, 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 ја слушам. Нели, песна која што се пее години, ама не секој се осмелува да ја пее. Не секој, да, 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 тешка е, тешка е. Тешка песна, да. Кажи ми, ако една песна, своја песна, треба да ја подариш на Макфест како твој поклон за јубилејот, која би била? Освен Твоите очи, сине. Еми, веројатно. Веројатно Еми. Да, да. Зашто гледам дека многу ја сакаат Еми. Јас лично ја сакам, не дека не, ама у тој период некако бев болна кога ја пеев песната и нешто така ми се случуваше. И тек после станав свесна дека е убава. Добро, ајде вака, за крај, да не ти земаме многу време. Кажи ми, со оглед на толку години поминати на Макфест, веројатно го пратиш, Оваа година не. Оваа година не, меѓутоа низ годиниве. Кажи ми, можеш да направиш една ретроспектива, дали оној Макфест од ваше време, кога вадеше баш хитишта, до ова денеска, има развој или некако се стагнира во однос на Стагнира затоа што и светскиот тренд е веројатно тоа, па се работи по некој калуп. Доаѓаат нови деца, има деца кои што пеат, Ана Петан, која не е за тука. Гази. Апсолутно е, не само што гази, него пее, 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 значи, страшно нешто. Ја реков, после сестра ми, веќе ми е Ана Петан на список, така да има деца кои што било што да им даеш да ќе отпеат и ги гледаш. Има деца кои што нема да отпеат баш како што треба и тоа, ама се работи како по некој калуп, ама нема хитови, нема, веројатно и тоа било нашето време, сега ова е нивно време, не можеме да споредуваме. Да, ама они сѐ уште ги пеат сите вашите песни, ги пеат вашите хитови, ги сакаат и на настапи се, вчера настапуваше баш Ана Петан. Да, да, да. Баш убава стаза оставивте позади вас. Апсолутно, апсолутно. Супер, честитки за сѐ што правиш. Значи, продолжи, изгледаш фантастично, со енергијата која што секогаш била типична за тебе. Да, да, да. Супер. Да се гледаме и понатаму. Обавезно, обавезно. Фала ти, Тања.